по дневникот, почитувани. На моје големо задоволство го најавам гостувањето во регионалната телевизија О2 на господинот Виктор Миза, директор на технолошко-индустријските развојни зони. Добар ден, добро ни дојдовте во О2 телевизија. Добар ден и благодарам на поканата. Пред себе благодарам што се одзвавте на поканата. Ние постојано зборуваме во неколку наврати и во емисијата Импромто зборувавме за активностите кои што течат за ОДВ Електрик и Костел, кои што инвестираат во Охрид, значи овие две големи фирми кои што легоа на голема врата во нашиот град. Па еве ќе искористиме овие неколку минути да проговориме до каде се активностите, дали се тече според предвидената динамика, дали и до каде се вработувањата. Може ли да започнеме еве со Костел? Може. Костел во моментот ги завршува сите активности кои се поврзани со адаптација на еден од објектите од поранешно ЕМО. Тоа е објект од околу 6000 квадратни метри, каде што компанијата има превземено градежни активности кои на вистина ќе го адаптираат просторот според нивните потреби за производство на многу софистицирани делови, електроника, мехатроника, пластични компоненти и сите тие склопки кои се потребни, кои тие ќе ги продаваат на пазарите во Западна Европа. Што значи дека некаде до средината на септември сите овие активности треба да завршат. Дел од опремата која ќе е наменета за тренинг и обука, но и опремата која ќе е наменета за производство, полека ќе почнува да доаѓа овдека во Охрид, што значи дека активно треба да се започне со тест производство некаде втората половина на септември или почетокот на октомври, што значи дека во моментот е и она што е најважно и за Охрид и за целиот овој регион, процесот на вработување. Бидејќи во моментот веќе тие имаат вработено околу 30 луѓе, поголем дел од нив се на обука во нивните фабрики во Германија и во Ирска, но сега, заради започнување и со нормално производство, на Костел му е потребен зголемен број на работници. До крајот на оваа година бројката треба да достигне околу 110, што значи дека ним се потребни пред се луѓе со технички предзнаења. Без разлика дали се тие луѓе со средно училиште, најчесто тоа биле луѓе кои имаат завршено ЕМУЦ, значи електромеханички смер гимназиски, или пак луѓе кои се електромашински инженери или било каква друга техничка наука и техничко предзнаење. И од таа гледна точка би сакал да ги повикам сите гледачи на О2 телевизија да активно се вклучат во процесот, да аплицираат за работа. Дури ако во моментот не бидат повикани на интервју или во моментот нема соодветно место на нивните квалификации, сепак важно е тие да ги достават своите информации, своето CV до компанијата Костел, без разлика дали е тоа апликација преку интернет, преку некој од порталите каде што се рекламираат овие работни места, или директно да се оди во самата фабрика каде што ќе се достави CV-то на рака, бидејќи сите овие податоци и датабази ќе се многу важни, ќе се пресудни во процесот на одлучување и селекција на луѓето. Така да, од таа гледна точка, втората половина на месец август, цел месец септември, активно ќе се работи на процесот на регрутирање. Нормално, тој процес ќе продолжи и понатаму, но што повеќе луѓе аплицираат во овој момент, тоа значи дека ќе бидат подобро ситуирани во иднина во сите тие процеси на вработување. Така, значи, она што цело време го најавувавме, се подготвува Костел, значи се носи механизацијата, се подготвува теренот, конечно дојдовме до нај момент што најмногу ги интересира граѓаните, тоа се вработувањето. Еве така, директно и отворена можност сите нели да аплицираат, поготово што ние имаме тука и стручно училиште токму за електромашинска училишна струка, нели токму она и што треба во моментов. Она што е важно е дека компанијата при анализата на која локација во Македонија да ја позиционира својата инвестиција, бевме во посета на електромашинското училиште, разговаравме со луѓето таму, видоа дел од опремата и машинската опрема која беше повеќе застарена, но и дел од електроопремата и нешто што беше поврзано со електроника, со софтвер, која беше донација од германска компанија, од германска асоциација за соработка,
И дури и при последниот состанок кој го имавме со Костал пред неколку дена, тие активно сакаат да започнат многу подлабока соработка, каде што може би би донеле некои постари нивни машини и опрема кои би се донирале на средното училиште овде ка во Охрид, за тие да можат своите студенти, своите ученици, да ги обучуваат на ваковитна опрема, за да може тамо да се прават пробни тест активности и се тоа што е поврзано со наставниот процес и програма, и на тој начин да може да се креират кадри кои ќе бидат порелевантни и ќе имаат подобро предзнаење и вештини кои ќе бидат потребни во компаниите. Не само Костал. Сличен вид на профил би може да биде потребно и на ОДВ Електрик и на некои други компании кои потенцијално би го избрале овој регион. Но таков вид на соработка, каде што соработката започна уште од средното училиште, е дури и поважна отколку она што значи само факултетска соработка на компаниите. Така да од таа гледна страна тие сакаат на вистина да вложат во едукација од уште релативно млада возраст. Така. Посебно радува фактот што во оваа компанија и тоа како може и да се напредува, веќе и предмалку кога разговаравме истото го кажавте, значи се оди на обуки во компанијата, во седиштето на компанијата во Германија, значи оваа компанија произведува високо софистицирани производи, така да сите оние кои што ги имаат досега своите знаења, нема каде да ги применат, ова извонредна можност да го направат. Тоа и добро кажавте, значи од средното образование кога веќе и можност да се запишуваат во ова средно образование, затоа што веќе работа со сигурност би имале и по завршувањето, нели, на средното образование. Да, оваа компанија навистина произведува софистицирани производи. Јас минатата недела бев на посета во Америка, каде што помеѓу другите компании се сретнав и со представници на Костал таму, каде што директно ја представува својата најнова технологија. Тие меѓу другите работи го имаат и патентот, и еден од нивните вработени го измислил сензорот за дошт. Тоа значи на кој начин брисачите во возилото се уклучуваат кога ќе има неколку капки на дошт на шофер Шамер. Тоа е патент на Костал. Имаат голем број на други софистицирани производи кои се поврзани со камера, со радарски системи, она што значи автономно користење на возилата, што е еден од најсофистицираните трендови и најнапредните трендови во моментот во глобалната индустрија. И самиот факт што голем број од нивните компоненти се вградуваат во најпрестижните возила на Мерцедес, на БМВ, на Ауди, значи дека она што ќе се произведува во Македонија, навистина значи врв во таа технологија, и од таа гледна точка представува дури и предизвик да се работи во таков вид на компанија и за такви производи. И тоа како, навистина, и предизвик и гордост, нели, да се работи во една таква компанија, да се биде дел од еден таков тим. Исто така и ОДВ Електрик, значи, веќе имаме вработувања, има луѓе кои што вработат, охриѓени кои што работат во оваа компанија. Дали има најави за нови вработувања, како течат тука активностите? Во ОДВ Електрик, во постоечкиот објект, кој е во близина на тој е во близина на автобуската станица, во моментот работат околу 150 луѓе. До крајот на годината таа бројка треба да надмине 200, од причина што се завршуваат градежните активности на новиот објект на ОДВ Електрик, првата нивна фаза како гринфилд инвестиција во технолошко-индустријската развојна зона Охрид Струга, што значи дека тие до крајот на годината целосно ќе го префалат своето производство на новата локација, што значи дополнителни вработувања, но тоа ќе значи, бидејќи во моментот просторот ги лимитира, не можат да растат повеќе, бидејќи е искористен физички целиот простор, ќе има можност таа компанија следната година и да креира и дополнителни вработувања. И нормално, она што беше нивниот план е дека ова е само првиот дел, првата фаза на таа инвестиција, потоа треба да се догради уште еден паралелен објект, каде што треба да се стигне до таа бројка која е планирана од околу 1000 луѓе. И она што е важно за ОДВ Електрик е дека неколку пати клиентите на кои тие испорачуваат производи овдека од Охрид се дојдени на посета, на проверка, на производството, на квалитетот, на техниките кои се користат, и постојат индикации дека ќе добијат дополнителен бизнес, што е секогаш позитивно, бидејќи кога ќе добија компанијата дополнителен бизнес, дополнителни нарачки, и ако таа ги насочи тие работи овдека во Охрид,
Тоа ќе значи и поголем број на вработувања и нормално зголемување на обемот на производството и раст на нивните активности. За сите овие компании и сите оние други инфраструктурни активности, при секое доаѓање кажуваат, е, кога возиме од Скопје, гледаме се повеќе и повеќе, автопатот помеѓу Кичево и Охрид се гради со забрзано темпо, дури на некои места веќе и поставен асфалтот за другите две ленти, така да сите овие работи позитивно влијаат во процесот на зголемување на обемот на производството кое би дошло во фабриките кои се лоцирани тука. Така, значи, го ви вести ми донесовте конечно вработување, од она што до сега го разрав 50 на водава електрик до крај на годината, нели, и колку во костал? И околу 70 на до 80 во костал, но нормално овие бројки можат да бидат и поголеми, бидејќи сето тоа зависи... Овие се првичните, нели, овие што... Овие се првичните бројки, бидејќи сепак се тоа зависи од потребата на нивните клиенти и она што значи побарувачката на пазарот за возила во Западна Европа, бидејќи најголем број од овие производи се наменети за западноевропскиот пазар. Така. Па ние ова го обелоденовме, а денешните начини на комуникација се многу лесни, така да многу лесно сите оние кои што се заинтересирани можат да стигнат до местото каде што треба да ги пријават и достават своите документации, своите CV-а, нели, костелите во моментов ги прави и вработувањата, така да може да се обратат, како што веќе кажавте, и во седиштето на самата компанија, која што е во некогашно ЕМО, во дел од некогашно ЕМО, или може да ги скористат електронските начини за доставување на своје CV. Така. Уште еднаш ќе кажам, убави вести ни донесовте. Ја се надевам дека во една прилика, во некоја следна прилика, ќе имаме малце повеќе време да подискутираме општо и за останатите технолошко-индустријски развојни зони, но и ќе ни дојдете за брзо време, се надевам, во Охрид, кога и ќе се отвара Костал и ќе се отвара и фабриката, нели, новиот објект на ОДВ Електри, така да ќе се гледаме во овој период почесто. Апсолутно, ќе ми представува задоволство да дојдам, да споделам некои нови активности што се случува и во другите делови од Македонија и нормално како што наближува есенскиот период, повеќе компании со кои сме подолго во преговори и разговори треба да донесат интерни одлуки и нормално да започнат со некои од активностите поврзани со тие инвестирања. Се надеваме дека Македонија, барем за дел од тие компании, ќе биде она земја која ќе биде одлучена како дестинација за нивните инвестиции. Бидејќи поголем од овие, број на овие компании, до крајот на идната година треба да имаат функционални производствени капацитети, што значи дека тие одлуки треба да се донесат некаде помеѓу септември и ноември за сето она што значи проектирање и започнување на градба за да може да се заврши до крајот на 2017 година. Така, Охрид полека на сигурно заживува, си го добива вистинското место во земјава, би можело да се каже, пригодот кон Охрид е со автопатот. Вработувањата е едно од најголемиот проблем на Охридјани, кој што беше изминативе години, еве конечно се решава. Значи, започнуваме еве со овие компанији, уште еднаш ке кажам, значи, задоволство и чест треба да се види да се работи во нивакви големи компанији, а сега нашите сограѓани имаат таа можност. Уште еднаш еве ова нека биде ден повик до сите оние кои што се заинтересирани, веќе кажавме, кадар од електромашинската училишна струка е потребен за Костал, така да сите оние кои што се заинтересирани може и веднаш да аплицираат. Мене ми останува да ви се заблагодарам што гостувавте во регионалната ОДВА телевизија. Како што веќе кажав, ќе се видиме во некоја следна прилика, кога ќе поразговараме малку подолго за се она и за новите инвестиции кои што влегуваат во Македонија, но и за оние кои што веќе започнаа со работа, за активностите и извозот кој што може би веќе се остварува. Апсолутно. Се надевам дека ќе се видиме во следниот период. Ви благодарам, навистина, бевте драг гости. Почитувани, останете понатака со програмата на регионалната телевизија ОДВА.